Dragi prijatelji, očitumani gosti, sekoj čovjek i sekoja zajednica najdlaboko i najdolgo gi pametat bolkata i zagubata. Но во исто време, тоа се и поидомните точки за наша трансформација во некој нов, конструктивен наратив кој ќе помогне за редефинирање на животните приоритети. Ние имаме токму една таква точка во нашата историја, земјотресот во 1963 година. Тоа е место на огромна човечка интимна загуба и на колективна травма, место на девастација и смрт, но воедно и место на промислување и соочување со важноста и суштината на животот. Тој миг на умирање, набргу станува и миг на раѓање, на сознанието дека градот и заедницата треба да се обновуваат и градат преку солидарноста, емпатијата, сдруженоста во надминувањето на рушевините на животот. Ацо Шопов во својот есеј во 5.17 ке запише: зашто овој град не се ни улиците, ни площадите, липите и црвените карамфили, парковите и гулабите, кулите убави или грди, линиите на старата и новата архитектура, што ја сече оваа река Вардар, како човечка вододелница, како две страници од историјата. Зошто овој град не се овие гробишта од железо и бетон, од малтер и цигли, но овие темни заканувачки пукнатини на зидиштата, тие дијагонали на смртта, ни крововите што за чудо висат на тротуарите. Зошто овој град, тоа си ти, човеку, зошто овој град, тоа е твојата невидена архитектура на совеста, љубовта, трпението и патилата, град на непознатата човечност во тебе. Историјата ќе запише, градот на човечноста е роден во 5.17. Меморијалот за 60 годишнината од земјотресот би сакал да го посветиме токму на значењето на човечноста и на волјата на луѓето да ги премостуваат сите искушенија и да имаат капацитет и повредени да ги прескокнуваат замките и оградите на патот. Земјотресот во 63-тата ги преобликуваше економските, политичките и културните структури и останатите градски форми инхерентни на едно урбано живење. Кога една елементарна непогода го прекинува текот на животот, велиме дека се случило наследство. Сепак, ако со крајни напори се обидеме да погледаме зад хоризонтот на страдањето, можеме да пронајдеме неколку пунктови на нови почетоци и на нова надеж. Скопје по 26. јули 63-тата почнува да создава можности за раскажување на поинакви урбани приказни на модерноста. Зборот солидарност почнува да доминира во нашиот јазик. Луѓето покажува до тогаш невидена грижа едни за други. Светот идеолошки поделен на исток и на запад се обединува околу урнатините на еден град кој никогаш повеќе нема да биде ист. Тоа време во Скопје доаѓа младиот јапонски архитект Кензо Танге со својата футуристичка визија за урбано живење од сосема други меридијани. И покрај заостанувањето на половина пат во реализација на неговиот план, сепак Скопје почнува да се отвора кон поинаквите концепти. Станува јасно дека животот диктира формите на урбаноста да бидат различни и дека не можат да се подпираат исклучиво врз локалната традиција. А со тоа, жителите на градот стануваат поадаптибилни и за брзите културни промени. На поука од трагичноста на земјотресот е дека најважно од се е да бидеме солидарни и сочувствителни кон нашите соседи и сограѓани, а во истовремено отворени кон новата урбаност и новите идеи, за да креираме амбиент за живење во кој ќе бидеме слободни и почитувани. Овој град е крајно комплексна средина, во која неговите граѓани се внатрешно фрагментирани по разни линии, со многу фактички и симболични земјотреси во себе, со безброј рани и загуби, со долга серија примери на урбана конфузија. Меѓутоа, сите ние во себе имаме една длабоко врежана културна константа, дека наспроти сите наши разлики, фундаментот на една човечка заедница е во емпатијата и солидарноста. А ја имаме? Ја имаме затоа што пред 60 години на трагичен начин ја научивме вредноста на животот.